и покрај сите пречки и обструкции со кои што коалицијата се соочуваше деновиве при составувањето на листите, ние сепак успеавме и ги комплетиравме листите за сите 6 изборни единици во Република Македонија. За разлика од другите политички партии, кога ќе ги погледнете нивните листи, кога ќе погледнете нашата листа, кога ќе ги погледнете кандидатите тука на позади на сцената, ќе видите дека као коалиција ние не ви нудиме кандидати кои се обвинети и осомничени за сторени тешки кривични дела. Ние не ви нудиме кандидати на граѓаните на Република Македонија, не им нудиме кандидати за кои се води предистражна или истражна постапка, па дури и аболирани кандидати. Ние немаме носители на листи кои што се дојдени на привремена работа во Република Македонија за време на изборите, да си го одработат тоа за некого, за дел од политичките партии, за дел од политичките лидери, да си го наплатат сето тоа и потоа да се вратат назад во нивната резервна држава. Ние, као коалиција за промени, немаме носители на листи кои имаат пасоши на други држави, односно кои освен македонското државјанство имаат и државјанство на други држави, и на кои Република Македонија, во која што толку гласно нели се колнат во секој момент, им е втора татковина. Напротив, ние као коалиција за промени и правда на нашите листи имаме пред се честни луѓе. Имаме луѓе со интегритет, со достоинство, луѓе кои што се домаќени, успешни, семејни луѓе, кои што постигнале во својот живот, во својата професија, како и луѓе, за жал, кои што по разни основи биле жртви на политички монтирани случаи од страна на раководствата на политичките партии на власт, организирани во злосторничко здружување. Токму поради тоа, присутни почитувани граѓани на Република Македонија, ние не сме и не можеме да бидеме исти како нив. Ние сме многу поразлични, ние сме автентични, ние сме патриоти, родолюби кои што си ја сакаат својата држава. И затоа немојте да се плашите, затоа што режимот ќе падне. Почитувани граѓани, денес кога по заслуга на партиската врхушка сме доведени пред работ на амбисот, би рекол на работ на опстанок на нашата држава, денес кога најголем дел од нас се срамат и се гневни на тие лажни патриоти, на псевдонационалистите, на клептоманите, профитерите, на лажните моралисти и недоразвиените политички ембриони, како оној со колата кога бегаше, на сите нас и повеќе ни од јасно дека е дојдено време за промени и правда. Затоа време е да му кажеме не на стравот, време е да му кажеме не на очеот, на сиромаштијата, безнадежноста во која што живее, за жал, нашиот народ последниве 10 години. А за да дојдеме до промени и правда и до реализација на сето ова, потребно е да направиме неколку работи. Првата работа би била сите заеднички да ги охрабриме нашите сограѓани и да разбудиме свеста и совеста кај нив. Односно, потребно е со прст сите јавно да ги покажеме сите и да ги казниме сите оние кои го посеа семето на раздорот во Република Македонија. Потребно е сите заеднички да се обидеме да го ресетираме овој деформиран политички систем, па и да ремоделираме внатре-партиската демократија за која што ние во Фроден постојано се бориме и укажуваме на тоа. И сигурно дека е потребно заеднички да воспоставиме еден нов вредносен модел на управување со државата. Без оглед на фактот што партиите на власт со помош на, за жал, дел или поголем дел од корумпираните и контролирани медиуми со пари украдени од нас, граѓаните на Република Македонија, веќе ја започнаа по кој знае кој пат операцијата перење на мозок или накратко речено кратко паметење. Јас сум повеќе убеден, без разлика што операцијата им е во тек, дека граѓаните сметаат, дека граѓаните им е повеќе од јасно дека дека веќе станаа доволно мудри, доволно зрели и искусни да препознаат лагата од вистината, да го препознаат доброто од злото, да ги препознаат вистинските од лажните вредности и сигурно да го препознаат што е она честно
а што е манипулативно владење, поготово она владење во последниве 10 години. Почитувани граѓани, деновиве постојано ме прашуваат зошто се потребни промени, зошто е потребна правда, односно зошто ние толку го потенцираме и ја крстивме нашата коалиција. Ќе се обидам наткратко само со неколку факти да укажам зошто промени. Промени заради тоа што сме згнасени од политичари кои се без образ, од луѓето без искрени чувства кон татковината и од луѓе кои поради товарот на хипотеката која што ја носат на своите плеќи се спремни се да ни ја разградат и да ни ја продадат државата. Тоа нема да им го дозволиме. Промени се потребни за да на огрешените им ја дадеме картата во една насока, во еден правец, без повратна карта. Промени се потребни затоа што ни е доста и од едните и од другите. Промени се потребни затоа што на Република Македонија и се потребни одговорни и честни политичари кои што се спремни конечно да создадат и да креираат демократска и консолидирана Република Македонија, да создадат општество кое што државата ќе биде одвоена од партијата, да создадат општество каде што ќе нема селективна правда, каде што нема да гледаме сервилни обвинители, сервилни судии, сервилни полицајци, општество каде што ќе имаме објективно известување од страна на медиумите и сигурна администрација која што треба да биде сервис на граѓаните. Зошто правда? Едноставно, правда е потребна заради тоа што мора да се понесе одговорност за сета сторена злокоп над граѓаните на Република Македонија. Правда е потребна затоа што треба да се санкционираат сите измами во кои што беа вовлекувани недолжните граѓани на Република Македонија преку медиумски вешто градениот неморал и цинизам. Трето, правда е потребна за да се спречи само бендисаноста и популистичката реторика која служеше како параван за реализација на личните и лукративни цели. И на крај, правда е потребна за да го спречиме понатамошниот правен и политички варваризам кој ни се случува пред наши очи сиве овие години. И затоа токму поради сето ова, само дел што е наброено, ги повикувам во име на коалицијата и во моје лично име сите добронамерни и слободномислечки индивидуи, стари и млади, женски и машки, да се охрабрат, да се одважат, да го кренат својот глас и истиот да го дадат за коалицијата за промени и правда.